Cijeniti od počitovani od Rais Suljema, Hađi Suljeman Efendi Recepi, nema podnesena ostavka. Duri da podnesu ova ostavka, krajni od zboru kolo njegovata ostavka, go ima rijasedotna islamska zajednica, koji kako kolektive najvisok organ go ima pravo i na odbivanje na ostavkata. Tako da Rais Suljema je go njegovata funkcija, go vrši njegovata funkcija i će ja vrši i ponatomu njegovata funkcija, се додека го има довербата од ријаседот на Исламска верска заедница. Никој не може да одлучува кој ќе биде носител на верската юрисдикција на Раису Люлема. Тоа е одлука на ријаседот на Исламска верска заедница. Вакви скандалозни одлуки се случуваат само во Дивијат Запад, само во една држава во која не профункционира правниот систем. Ние не сакаме да навлегуваме во повеќе детали, најверојатно тие ќе ви бидат соопштени од кога целосно како највисок орган на Исламска заедница, како ријаседот на Исламска заедница, од кога ќе ги разгледаме целата ова настаната ситуација после истекот на работното време.